Flash International на ТВ Стар. Следуваат најновите актуелности од светот. Во Шкотска почнува кампањата за референдумот за независност, кој што може да значи распад на Обединетото кралство. Сепак, како што пренесува Reuters, шкотите според последните анкети се уште се двоумат за раскинувањето на унијата со Англија, која трае 307 години. Приврзаниците за шкотската независност се надеваат дека нивните сограѓани ќе се изјаснат позитивно на 18 септември, за кога е закажан референдумот за независност, додека водечките британски политичари едногласно се спротивставија на распадот на Обединетото кралство. Бугарското народно собрание ја отфрли иницијативата за изгласување недоверба на владата на премиерот Пламен Орешарски. Оваа иницијатива ја предложи опозицијата поради неуспесите на владата во областа на енергетиката. За иницијативата на опозицијската партија Граѓани за европски развој на Бугарија гласаа 93 нејзини пратеници, а против беа 116 представници на владеачката коалиција на Бугарската социјалистичка партија и Движењето за права и слободи. По гласањето, премиерот Орешарски им се заблагодари на пратениците за поддршката и изрази уверување дека неговата влада ќе продолжи да работи за заздравување на енергетиката. Шпанската полиција уапси 6 членови на меѓународна исламистичка група, осомничени дека регрутирале борци и ги праќале во Мали и Либија, соопшти денеска Шпанското министерство за внатрешни работи. Меѓу уапсените во операцијата има и шпански исламист, кој се вратил во Шпанија по некое време поминато во тренинг камп на Движењето за обединување и џихад во Мали. Шпанската влада изрази загриженост дека исламските борци би можеле да се вратат во Шпанија, од Сирија и од другите конфликтни зони и да представуваат опасност за безбедноста на земјата. Врховниот суд на Еквадор во отсуство го осуди поранешниот председател Камил Мават на 12 години затвор за злоупотреба на државни средства за време на банкарската криза во земјата кон крајот на 90-тите години. Во одлуката судот истакнува дека одредил толку строга казна бидејќи еквадорските инвеститори се уште ги трпат последиците од криминалот на Мават. Мават пак тврди дека процесот против него е политичко гонење поради непопуларните мерки кои ги воведе како председател за да се справи со хиперинфлацијата. Неидентификуван добитник на 72 милиони евра на лотеријата во Франција решил 50 милиони евра да ги донира во хуманитарни цели. Овој дел од добивката тој го поделил на 10 невладини организации кои им помагаат на загрозените луѓе. Добитникот сакал да остане анонимен, но медиумите пренесуваат дека тој е неоженет во 50-тите години од животот и дека нема деца. Социјалните мрежи во државата изобилуваат со пофалби за постапката на среќниот добитник. Гледавте Flash International. Останете на програмата. Следуваат регионалните вести на ТВ Стар.